Голем интерес за факултетите од техничките, компјутерско-информатичките науки, медицина, но и за дел од општествените, како на пример правниот и економскиот факултет, а некои се со иста динамика на упис на кандидатите како и минатата година. Ова е накратко сликата после завршувањето на првиот уписен рок на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. Кај сите програми исполнета е квотата од 30%, рече ректорот Сашо Коруновски, а особено не радува тоа што интерес има и за општествените и за техничките науки. Не радува податокот дека, она што го споменав, дека како минатата година имаме многу благи варијации, тоа се, да речам, моментални варијации кај некои од факултетите. Немаме забелешка за некакво драстично опаѓање на рејтингот, односно интересот за некои од факултетите. Тоа ќе го споменам како групација и за техничките науки, и за овие општествени науки. Значи, буквално како еден баланс се води со многу мали разлики, што би ги препишал како една моментална атмосфера, затоа што тоа може да се, да речам, промени и во вториот уписен рок, кога доаѓаат кандидати кои што се и со државна, но можат сега да пријавуваат во вториот уписен рок, важно е, и без државна матура. По однос на дисперзираните студии од УКЛО информираат дека од вкупниот број на пријавени кандидати, 1000 матуранти конкурирале на матичните единици, другите 10% се на дисперзираните студии, главно концентрирани на битолските дисперзии. 1000 студенти се на матичните факултети. Значи, само 10% од запишаните студенти се на дисперзирани студии, и тоа главно на битолските дисперзии, каде што навистина имаме можност тие да ги изведуваат. Не сакавме да одиме со укинување, едноставно интересот се покажува кој е заинтересиран, а понатаму и она што значи квалитет на наставата, сметаме дека Битола може да трпи, и 10% се во рамките на блага, да речем, проектирана состојба дека можете 10% да ги вршите вашите образовни програми, само некои од нив, на дисперзирани студии. Значи, 90% се сепак на матичните факултети во матичните институции, што не радува секако. Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, според конкурсот за упис на нови студенти на прв циклус студии во академската 2017-2018 година, ќе реализира уште два уписни рока, и тоа вториот на 1 и на 4 септември и третиот на 14 септември 2017 година.